Мојот избор за в.д. член на Надзорен одбор во јавното претпријатие Злетовица е согласно последните законски измени и дополнувања на Законот за јавни претпријатија, за разлика од именувањето на директорите кои ВМРО-ДПМНЕ ги постави во Штип, а имаат рок на траење од една година, реагираше секретарот на СДСМ Штип Тамер Јамаковски по вчерашната пресконференција на ВМРО-ДПМНЕ. Овој потег не беше ништо друго освен најава за она што ќе следува деновиве, а тоа е смена на досега незаконски назначената в.д. директорка, која по трет пат веќе 30 дена користи државни бенефити. Но ниту јас, ниту СДСМ не сме виновни што во редовите на нивната организација директорските функции се со рок на траење од една година, а потоа истите функционери, фатени со пропустите, ги заменуваат со нови, за кои не се зема обзир дали се компетентни, дали се со соодветно образование, искуство, како и професионална способност. Стои во реакцијата на Јамаковски.